Полициските станици и одделенија за безбедност на патниот сообраќај во СВР Битола изминатиот викенд спроведоа две акциски контроли, и тоа за пречекорување на брзината и возење под дејство на алкохол. Во акциската контрола за брзина од вкупно 178 контролирани возила, констатирани се 20 пречекорувања на брзината, при што се издадени 15 покани за наплата на глоба, два платни налози и тројца возачи се писмено предупредени. Во акциската контрола за алкохол од вкупно 275 контролирани возачи и извршени 197 алкотестирања, кај 15 возачи е утврдено присуство на алкохол, 17 возачи се исклучени од сообраќај, одземени се 12 возачки дозволи и се издадени вкупно 22 платни налози. За време на двете акциски контроли се констатирани и останати прекршоци, при што се издадени вкупно 7 покани за наплата на глоба, 23 платни налози и 6 возачи се писмено предупредени.